Спортските терени и мултифункционалните игралишта во Штип им овозможуваа на граѓаните и децата повеќе време да поминуваат во рекреирање и спортување. Во последниве неколку години расте бројот на штипјани кои спортуваат нови игралишта и секогаш бараат термин плюс. За ваквиот пораст на масовно спортување допринесе општина Штип, која изгради и реконструира над 20 на спортски терени и игралишта во градот и околните населби. Направени се игралиште во населба Сењак, две игралишта за тенис. Направени се игралиште во населба Мазги, односно во населбата горе кај Средното медицинско училиште, игралиште мултифункционални, две мултифункционални игралишта. Направен е спортски терен во населба Автокоманда, направен е спортски терен за играње на кошарка во населбата Деснаци. Заградени се повеќе игралишта, направен е игралиште направено во населбата Ново село, направено е игралиште во населбата Чардаклија. Сите игралишта кои што не се заградени, а постојат од предходно и ќе бидат сите игралишта заградени, а онаму каде што има место и простор урбанистички да се направат нови спортски терени, локалната власт заедно со градоначалникот ќе направи уште 4 до 5 нови игралишта за најмалите. Осем игралишта на отворено, општината има изградено и реновирано повеќе спортски сали, каде условите дозволуваат штипјани да се занимаваат и професионално со саканиот спорт. Исто така како локална власт успеавме да направиме некои спортски сали, односно сите знаете дека во Сењакот спортската сала со години беше разрушена и оставена на заборавот на времето. Успеавме комплетно да ја направиме, да ја средиме салата Јордан Милков. Успеавме да направиме сала во средното, односно во основното училиште Славе Карсо во населбата Баби. Оваа сала е веќе при крај во завршна фаза, а се трудиме како локална власт заедно да не можеме да ветеме ги тоа, ги правиме сите напори да направиме и спортска сала во населба Три Чешми. Покрај мултифункционалните игралишта и сали, Штип е единствениот град на истокот со велосипедска патека. Вкупната должина на патеката, почнувајќи од Ново село па се до влезот на населбата Караорман, изнесува 8 километри.